Архитектот на спомен домот на Разловечкото востание кој се наоѓа во Делчевско Разловци фрапиран. Објектот кој во 1981 година доби прва награда за најдобро архитектонско решение и е едно од најубавите дела на Ѓорги Константиновски, сега се распаѓа. Разочаран сум комплетно од тоа што го видов, а тоа зборува една голема негрижа на државата спрема она што го имаме како спомен. А спомениците се многу важни за една држава. Тие се практично историја. Ние на тој начин ја бришиме историјата. Досегашниот однос на надлежните спрема овој објект, според Константиновски, е за секоја осуда, зашто спомениците се оние кои зборуваат за историјата на еден народ. Ако нив не ги гаиме, значи се негираме самите себе си. И тоа е најлошото и најстрашното што нешто може да му се случи на еден народ. Мислам дека ние македонците треба да обрнеме поголемо внимание и со поголема љубов да се однесуваме кон сите споменици што ги имаме изградено во името на нашата држава. Спомен домот на Разловечкото востание е изграден во 70-тите години на минатиот век и неговото значење од архитектонски аспект сѐ уште е многу големо. Тој е еден вид буквар за сите идни архитекти, зашто има што да се види и научи. Во посета на домот во Разловци беше и група студенти од Архитектонскиот факултет од Скопје, заедно со нивните професори, за да се запознаат со спецификите на грандиозниот објект. Овој семестар со група студенти сакавме да го посетиме Разловци, посебно инспирирани од Домот на културата посветен на Разловечкото востање. Практично тоа е архитектонско студио што се работи еден семестар, има своја задача, во конкретниот случај се работи за истражувачка лабораторија за архитектура или летна школа за архитектура, за архитекти. Инаку, досега реновирана е само поткровната конструкција на објектот. Иако имаше најави за комплетна обнова на спомен домот, сепак сѐ се заврши само со ставање на црна хартија на покривот кој прокиснуваше.